угошчето е излечбот полекарно, сигурно не останува, достижни само за око. Така, ја ми кај загарантиран луксус. Комидот 90 денари, томатите 180 денари, кастави 200 денари, спаваме нешто кој 60 денари, а мамата 20 денари. Ја ми кај, стачи ми по пазарите пара, да најдат поевтино, но велате, домашниот и сар напазат не излегло исто. Па, им на, и на, на ова што го направиле. Значи, ќе надотерат за убутал. Сите исто држат. Никој по ни по ефтино, ни по скапо, него иста цена. Ох, инфлацијата наша, тоа е. По, може би нема, како да речам, производители. Кога кромидот дошол 100 денари да дојде, што беше то најефтино нешто, што често пати се употребуваше, ќе го намалиме тоа. Продавачите на пазарите велат точно е дека има поскапи производи, тоа што се работи за големина производи. Еден дел е поскапено, меѓутоа друг дел е поевтинето. Нашите производи кои што доаѓаат како спанач, млади кромичиња, како марула и тие други работи се поевтини, дури поевтинуваат, да, додека увозните работи како да речеме домат, пиперки, модри патлиџани, карфиоли, броколи кои што доаѓаат од надвор, тие се поскапи од таа причина што се увозни, нели? И доаѓаат од оранжериско производство. Ние имаме диспертирани студии, во секој град имаме факултети и се имаме доста правници, имаме и ред други работи, да речеме, што се со високо образование, меѓутоа немаме оние луѓе кои што сакаат да се занимаат со земјоделие и да си го подобра стандардот. Меѓутоа, сега како такви луѓе, они немаат работа, се жалат, идат на страна. И плюс тоа многу беше запоставено земјоделието, кое што многу малку беше плаќено. Додека се чека јајцата да поевтинат, со тоа шеќерот и оризот, пазарниот инспекторат на терен утврдува цени на производи кои се обладува, од друга се замрзува. Како што се постемили млеко и млечни производи, како и левот. Четири субјекти кои не ги намалиле цените на што, ќе треба да платат вкупно 18 200 евра. При вршењето на надзори утврдени се неправилности, од страна на 4 економски субјекти. Влада често велат дека во координација со Државниот пазарен инспекторат ги прават тие анализи за јајца во шеќерот и стомативе, ве сте се искоординирани до сега? Не, јас искоординиран сме, но не би сакал јас да дам, би оставил простор и до Министерот за економија, од понеделник истото да го соопшти. Додека власта се хвали со замрзнати цени, граѓаните се тие кои го имаат постојани отвор. Велат предоци на донесени одлуки за замрзнување од тези цените на номинатот на скапоти. За поздравување ова одлука на владата, меѓутоа според мене лично таа е многу закаснета. Кога цените дивееја, кога во еден ден купувавме производи со различни цени, тогаш никој не реагираше. Сега се цените малку намалени, меѓутоа за тие што прават пресметка колку пари денеска треба да потрошат, тоа е многу малку. Последната синдикална кошничка која изнесува 825 евра ги заостри пресметките помеѓу бектеши и синдикалците. За бектеши пресметката е погрешна, за синдикалците дека истата треба да е повисока. За граѓаните инфлацијата која е измерена од 16,7% е доволен показател дека што и да се прави, тие сепак ќе бидат на работ на екзистенцијата.